Природата е нашата околина, нашиот дом. Планетата Земја е она која не снабдува со чиста вода за пиење, чист воздух за дишење, здрава храна за јадење. Се било чисто, убаво, човекот имал симбиотички однос со природата, се додека не почна индустриализацијата. Тогаш се се промени. Се промени начинот на кој дишиме, јадеме, пиеме. Се променија местата на кои се движевме. Ако порано асфалтираниот пат беше премија, денес недопрената природа е премија. Индустриализацијата и алчноста на човекот не доведе до ваква ситуација. Ендемичните видови изумираат, воздухот е загаден, морињата се загадени, озонската обвивка е пробиена, во почвата има тешки метали, растенијата се прскаат со химикалии. Зошто? Па секако, за човечките битија да можат да си обезбедат поудобен живот. При тоа, несвесно го уништивме она што ни дава живот. Самата причина поради која што сме тука. Планетата Земја ги снабдува нашите основни потреби. Така и треба да биде. А каква е сега оваа ситуација? Оваа ситуација е ситуација во која човекот го уништува она што навистина му треба, во замена со она што го сака, а не му е необходно. Човекот ги става своите желби пред своите потреби. Несвесно, за време на викенд, седиме дома пред компјутерите, телевизорите, играме видеоигри, не размислувајќи за тоа дека можеме да направиме нешто многу покорисно за нас, доколку излеземе надвор од домот, ги исклучиме светлата и електричните уреди и скокнеме во преградките на природата. Со нашите секојдневни постапки, ние ја убиваме единствената причина поради која сме живи. Да почнеме да се грижиме за природата. Првиот чекор е, од кога ќе ја изедеме кифлата на улица, кесето и салфетката да ги фрлиме во корпа за отпадоци. Но тоа е само првиот чекор. Да се бориме за подигнување на еколошката свест на граѓаните.